Во Македонија една третина од луѓето се обезни. Наместо салати, брза храна, полна со адитиви, сол и шеќери, наместо шетање и трчање, седење пред компјутер и на мобилен телефон. Покрај метаболичките заболувања и модерните навики се еден од најголемите причини за прекумерна тежина. Докторите предупредуваат дека дебелината е веќе пандемија, не е само болест на возрасната популација, туку и на детската. Над 30% од децата на возраст од 6 до 9 години живеат со зголемена телесна тежина, а 13,8% се со дебелина или екстремна дебелина. Се повеќе и повеќе приметуваме дека имаме голем број на пациенти во адолесцентна возраст, а исто така и младата популација до 40 годишна возраст, исто така имаме скоро половина од овие пациенти кои што се упатени во нашиот центар. Во светско ниво знаеме дека има околу 200 болести кои што се директно или индиректно поврзани со обезноста. Меѓу нив најважни и најчесто што се застапени се кардиоваскуларните болести, ортопедските проблеми со колена, гонартрози, тие такви проблеми имаме, многу психолошки проблеми имаме исто така. Докторите алармираат и дека потребна е итна национална програма за обезноста. Тие препорачуваат превенција од мали нозе, препознавање и навремено лекување на дебелината. Раните мерки на интервенција се едноставни. Интервенција во стилот на животот, каде што сметам секој матичен лекар, секој семеен лекар може тоа да го направи, односно да го поттикне лицето со обезност, да не го свати тоа стигма, како што беше кажано, него справување. Во Македонија има само два центри за обезност, и тоа на Клиниката за ендокринологија и во ГОП 8 Септември. А во најава е отворање на центар за оваа проблематика на детската клиника. Според регистарот на Мој термин, во земјава евидентирани се 14.000 обезни луѓе, но таа бројка во реалноста е многу поголема. А најтешкиот пациент има 185 килограми.